Почитувани гледачи, добро вечер и добро дојдовте во нашата емисија „Два нарциса, еден трн“. Како што знаете, изборите локални се веќе позади нас, меѓутоа ние секогаш гледаме чекор напред и еве, веќе започнуваме со нова серија емисии во која што спротивставените коалициони страни ќе имаат можност да ги покажат своите програми, да се представат пред јавноста со нивните размислувања за тоа колку се спремни да го водат овој народ кон европските интеграции. Или што би се рекло, нашите партии никогаш не оставаат ништо на случајот, туку секогаш се спремни и секогаш работат во интерес на иднината на македонскиот просперитет. Нашите вечерашни представници вечерва ќе докажат дека тие се спремни да влезат во било каков дуел за било кои избори, без разлика дали се работи тоа за претседателски, парламентарни или пак за некои наредни локални избори, или што накратко би се рекло, што и да е, кај да е, само на власт да е. Еве, едниот и другиот ги молам вечерва да бидат искрени, да бидат отворени и да чуеме веќе по првото прашање, што имате вие да кажете? Па нема што нешто посебно да истакнам, ние не сме декларативна партија, нашите заложби од секогаш биле со делата да говорат и главните стремежи ќе ги запазиме и понатаму, а тоа е зачленување во Евроатлантскиот океан, овој пакт, во системите заедно да влеземе во Европа и после да настојуваме никако да не излеземе од таа Европа и НАТО пактот да се влезе како би доживеале сите една убава благосостојба и да се чувствува малку прогрес и благосостојба кај населението. Што имате вие да кажете по истото прашање? Па, вие сите знаете дека нашата кампања е многу јасна и ние на сите конвенции јасно и гласно кажавме дека во оваа кампања воопшто нема да се занимаваме со критизерство и критицизам, туку исклучиво ќе говориме за нашата промоција, односно за тоа што ние планираме, какви проекти имаме, какви ставови имаме и ќе кажеме дека ќе направиме се она што не успеа да го направат нашите претходници и она што воопшто, уствари, тие и не може да го направат. Значи, сакате да кажете дека вие уште сега влегувате во една така наречена позитивистичка кампања која ќе ги пропагира позитивните овака. Работиме, да. Да, вие знаете, нашата емисија носи наслов „Кој што може“, и така во тој контекст ве молам вечерва можете слободно. Меѓутоа, не сум сигурен дали е баш така. Еве, може да видите и вие и драгите гледачи, еве, еве. Ова копа, мислам, еве, видете и вие. Добро, сега ве молам, копаничарството од секогаш имало традиција на овие простори. Добро, но гледачите треба да знаат. Јас се извинувам, мислам, стварно нема смисла сега. Вадење прљав веш овде, мислам дека не е у реду. Сам ја знаев што ќе се деси, носам пуна торба со прљав веш. Нема да ме терате да отворам, црви ќе искочат, ќе паднете у несвест, ја ви кажам. Мислам дека нема смисла, овој. Треба да зборуваме кој што може. Мислам, сега е кампања за избори, мислам дека тоа, овој, кој што гласува? Па да. Кој што може? Да. Ве молам, еве, па ако е така, јас веќе нема да говорам, јас само ќе направам делата, па гледачите сами нека проценат да видат за кого ќе гласаат, кој што може. Ве молам, прашајте го, еве, дали он може да го направи ова, да речеме, ево. Еве ова, ова, да ви изгледа едноставно, меѓутоа, прашајте го дали може ова да го направи. Ајде. Ве молам, можете ли? Не може. Тешко. Не може. Добро, одиме понатаму. Ве молам, прашајте го дали може ова да го направи од сега. Гледајте. Оп. Оп. Ве молам, дали може? Е, не може. Дали може би можете ова да го направите вие, дека судат гледачите? Ова дали можете? Абе, ајде. Ете, па ве молам, мислам, господине, ова се очигледни работи, нема тука, како ќе води држава, мислам. Доста се глупираш, бе. Ајде да видам баш ова дали можеш да го направиш ти. Па бе, што е ова, бе, ова? Ајде да видам баш, ова нема најмал проблем, бе. А дали можеш ти ова? Ова да го направиш, ајде, да видам ова, или може би ова дали можеш, може би да го направиш. Гледаш, му падна, гледаш, му падна, бе, му падна. Ајде да те видам ја тебе, дали можеш носот, дали можеш да си го фатиш овде вака. Ај, баш да те видам, ај. Може да и можам, само да се раскипа малце. О. Гледаш дека не може. Нема везе. Ајде те видам сега ова. Ајде те видам ова дали можеш да го направиш. Ајде те видам, ајде. Ајде те видам, баш. И тоа? Ајде, бе, ајде те видам, баш. Ајде, ајде. Ајде, ајде. Ова не може да го направи, ова не може да го направи. Ајде, видам, ова, да видам, ајде. Ова не може, ова. Ова можел да направи, ова не можел да направи, ништо не може ова. Ај, ве молам, ти не си никаков играч. Не се глупирај, бе. Па ти не си ми ниво тука у тоа. А ова, ова ти можеш ова. Почитувани гледачи, ете, тоа беше емисијата „Два нарциса, еден трн“, во која што имавме овие двајца претставници, покажуваа кој што може. Ете, видовте со кого си имаме работа, па вие на наредните избори пак гласајте. Ова не можеш, ова не може. Ти каков играч си, па ти уопште не си ми ниво. Ајде да те видам, ајде да те видам, ајде. Уопште не си ми ниво. Ајде да те видам, ајде. Ни ова можеш, ајде, пробај. Ни ова, ништо, ајде, ти воопшто. К15!